32-годишниот актер Игор Дамјанов роден во Виници, Македонија, веќе 13 години кариерата и славата ја гради во соседна Бугарија. Дипломските и постдипломските студии во Бугарија му ги отворија вратите во театарот во Благоевград, но покрај основната, тој има куп споредни дејности кои му ја носат и медиумската слава. Неодамна победи на бугарското талент шоу Пееш или лажеш, а е долгогодишен соработник и на најгледаната национална телевизија во Бугарија во шоуто Господари на ефира, со која го надградува својот новинарски истражувачки дух. 13 години веќе живеам во Бугарија и тоа е. Имам представи во Благоевградскиот драмски театар, како и правам караоке завој по најпознатите клубови во Бугарија. Тоа е за сега, снимам реклами, снимам серии, бугарски филмови. Работех за Господари на ефира и сега сам се така насочил да работам само за интернет. Затоа што интернет е медија, за мене тоа е можеби сега најголемата и медија што најново ќе се развива од тука на тамо и мислам дека таму ми е местото и можам да се развивам без да имам никакви граници и цензура. Ние младите веќе гледаме на интернет, гледаме на таблети, гледаме на телефони, избегнуваме да гледаме телевизија пред телевизор, затоа што тоа ограничува како сати и затоа не гледам и телевизија. И пусто не ме интересира, мислам, само политика, не ме интересира. Но за овој млад актер, телевизијата не е веќе предизвик. Тој бара целосна слобода во својата креативност. Постојано е во потрага по нови техники, а неретко е и главен лик во некоја ТВ реклама. У Бугарија новинарите станаа само луѓе што не тражат сензација, тоест они само се репортери. Тоест нешто се случува и они го кажуваат дека се случило. Додека новинарската работа е да тражиш, да најдеш некој проблем кај што има, да го решиш проблемот, да помогнеш по некој начин на општеството да биде информирано, а и тоа со работа што се скриени од нив. Општеството ги знае, што не ги знае. А новинарската работа е тоа, да копа и да тражи. Нашата емисија Господари на ефира точно тоа прави. Работа на сигнали од луѓето и ги покажува на телевизија. И луѓето веруваат у таа институција. Продукциите во Бугарија се многу по-големи, многу по-платени, многу по-добро изгледаат, затоа што пазарот е многу по-голем. И рекламите што се на телевизија се многу платени. И заради тоа, дури и македонските реклами, знам дека ги снимаме таму. Дамјанов останува отворен за соработка со македонските медиуми, кои се уште според него се слаби со домашна продукција, а доминатни со политика и со турски серии.